После три дена пауза се враќаме со нови видеа. И повторно во фокусот е Македонија. Дечки, денеска се игра последното коло од групната фаза на Европското ракометно првенство. Последното коло во кое игра Македонија. Играме со Романија, треба да тепаме што поубедливо, а во исто време Португалија да изгуби од Данска што поубедливо. Гол разликата е целосно на страна на португалците. Тешко дека ќе може да се пласираме во следната рунда, ама натпреварот не е за џабе. Ако тепаме и завршиме барем на третото место, ќе имаме многу полесен противник во баражот за пласман на светското првенство следната година. Ама да не се откажуваме, може ќе тепаме, а може и Данска ќе ја згази Португалија. А денес имаме и Лига на шампиони, конечно после двомесечна пауза. Сепак во фокусот ни е ракометот и Македонија. Имаме три предлози на играчи. Два предлози се од натпреварот Македонија-Романија. Мартин Серафимов да даде повеќе од 2,5 голови. Значи дава три гола, па не знам што да е. Може да го играте и Кузмановски, границата му е 6,5 гола, ако се знае дека минатото коло даде 15 гола, сега може седум. Кај романците внимавајте на Станчиус. Мислам дека ќе биде плюс. Даниел Станчиус, повеќе од 5,5 голови. И последниот предлог е од вечерниот термин. Миклос Роста од Унгарија да даде повеќе од 3,5 голови. Тие се тие предлози за денес. Утре ќе се фокусираме само на Лига на шампиони. И да, не го пропуштајте вечерното дерби во Лигата на шампиони. Интер Арсенал. Македонија и Интер. Тоа е тоа. Дечки, навивајте за Македонија вечерва, навивајте за Данска да ја згази Португалија и се гледаме утре со ново видео.